Демолирани училници, уништени компјутери и технички апарати, откорнати кабли, на таблите и ѕидовите испишани пораки со недолична содржина. Ова е сликата од основното училиште Ванчо Прке во Штип, по синоќешниот вандалски чин. Според одговорните во училиштето се работи за еден маскиран сторител кој влегол од кај спортската сала пред полноќ, со спреј уништил и една од камерите за видеонадзор. Додека трае тоа покривање на камерата со спреј, го снима, во неколку пати се обидува, таа е високо поставена за конечно да успее. Штетата е материјална, проценката сѐ уште трае и увидот. Нанесени се содржини со спреј на ѕидовите, на клупи, смарт табли, на таблите во училниците. Се работи за голема материјална штета. Проценката не можам да ви ја кажам во овој момент. Поради направената штета, денеска немаше настава во основното училиште. Директорот се надева дека до понеделник ќе направат услови децата да се вратат во клупите. Кога ќе заврши увидот, кога ќе направиме проценката, смогнеме сили, се надевам во овие три дена дека тоа што ќе можеме да го санираме, да го санираме побрзо, за наставата е нормално да се одвива од понеделник. Од МВР информираа дека случајот кај нив бил пријавен утринава во 6 часот и 18 минути. Извршен е увид и се преземаат мерки за пронаоѓање на сторител.